Имате, името ѝ е Сунчица. Од една продавачка у продавница е шеф на кабинет на министер. Била продавачка во Куманово Да. и станала шеф на кабинет на Спасовски. Да. И таа беше недодирлива. И таа одлучуваше дали некој ќе добие некое решение за унапредување. Па значи, вие ги деградирате сите оние што се тука со години дошле. Вие имате Андријана, која беше сопруга на еден наш колега од Ебара, од учителка во Тетово. Таа е помошник министер за финансии, беше. Ќе се навртам пак на СВР Куманово и на Оливер Спасовски. Синиша звани Буѓо. Тоа сите го знаат у Куманово. Он е сега виш инспектор. Он е избркан од МВР 94-та година за фалсификат на јавни документи. Не е во МВР. 2015-та за спречување на овластени лица за вршење на службена должност. И он е сега во МВР примен преку Оливер Спасовски. Па што ќе каже некој таму што е 20 години уште полицаец, а завршил факултет, не може да биде инспектор? Од полицаец кој напуштил МВР, Љубиша мора да го спомнам од Куманово, тој го прави помошник министер. Знаете ли што значи тоа? Бил полицаец, пази, полицаец. Па си одите од МВР, се враќа некоја политичка опција и станувате помошник министер. Тоа се 20 скали. Началник на СВР Куманово. Од полицаец од Белановце, началник на СВР. Ако во армиски преведеме, тоа е од водник пуковник. Тоа во армијата е незамисливо. Тоа ти е исто асистент на некој професор на факултет. Доаѓа некој, министер за образование, го става декан. Дали може? Стојанче тој што беше началник на СВР Куманово. Значи, од полицаец, директно началник, кај што цело Куманово е по тебе, Крива Паланка и Кратово.